Штипјанец оперирал во дуќани во Дојран. Во ортаклак со уште едно лице, кое засега е непознато на полицијата, лани во декември, како што информираат надлежните, користејќи погоден алат, влегувале во продавници и деловни објекти, од каде краделе цигари, таблети, пари, текстилна стока. Надлежните ги товарат за сторени четири кривични дела, тешки кражби, со што причиниле штета од околу 11.300 денари, за што денеска гевгелиската полиција и поднесе кривични пријави. Кривична пријава денеска поднесе и Свети-Николската полиција против 71-годишниот В.Ј., одговорно лице во ТД ИГМ Џумајлија, друштвото со ограничена одговорност во селото Сарамзалино, Лозово, поради постоење основано сомнение за сторено кривично дело, оштетување или повластување на доверители. Според полицијата, пријавениот лани од мај до јули, кога сметката на фирмата била блокирана, вршел исплата на долгови со склучување на договори за цесија кон доверителите за кои немале извршни решенија за наплата. Пријавениот управител за побарувањето од извршените продажби на производи од залихата и секундарните суровини, сопственост на ТД ИГМ Џумајлија, ДОО, село Сарамзалино, Лозово, во вредност од 2 404 233 денари, свесно склучувал и потпишувал договори за цесии и со нив затварал долгови на ИГМ Џумајлија во вредност од 1 869 650 денари. На овој начин пријавениот ги ставил во поповолна положба повеќе правни лица, оштетувајќи ги доверителите, вкупно 97 физички лица и четири други правни лица, за кои постојат извршни исправи за наплата на долг од ТД ИГМ Џумајлија ДОО, село Сарамзалино, Лозово, во вредност од 51 839 000 денари, информираат од полицијата.